разбрав Симпо и отидов на кај Симпо, а доаѓав по оваа улица, баш по истава. Е, па пред Симпо, уствари, се фаќа. Знаеш како, јас мислам дека ќе знам да се снајдам, а не отварам апликација се прави. А не се снаоѓам. Жена ми што ми се смее, вика: „Ти низ Скопје одиш со Google Maps.“ Па викам: „Одам, кога не се снаоѓам, одам. Што да правам?“ Да, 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 исто. Викам: „Ај сега ќе се снајдам“, ама не се снајдам. Добро е, одлично. Добро е вака ако зборувам погласно. Океј. Ја најчесто одам без вовед, ама еве денеска ќе воведам, како што ти кажав и прееска. Ти го имам слушано секој подкаст, сите, отприлика сите емисии на кои што имаш гостувано, и мене лично навистина ми имаш помогнато, барем во мојот пат. Денеска, дечки, го имаме Антонио Велковски, нутриционист. Антонио, добре дојде, како си? Добро ве најдов и мило ми е што ете така сум делувал со преку моите гостувања на телевизии, барем да знам дека не се залудни, нели, не е залудно потрошено време. Баш ми е мило. Ја одма би почнала со која е твојата приказна, каде што ти денес еве ги проповедаш, ајде, тие работи да кажам, и на кој начин стигна да си нутриционист? Искрено, вака, кога ќе размислам, јас не знам точно од каде е почетокот. Конкретно, ако гледаме така технички, нели, пред десетина години преведував една книга за најздрави намирници на светот, беше така нешто насловот. Требаше да се преведе од хрватски на македонски, не знам, со издавањето тука кај нас нешто се измеша работите и мислам дека се издаде, ама не се продаваше, не е битно. Сакам да кажам дека од тука некако ми почна повеќе интересирањето за поздрав начин на исхрана, што после постепено, кога сватив дека и кај нас се отворил факултет за нутриционизам, здрава исхрана, за нутриционизам, во Велес, нели? Сега веќе има и во Скопје, во тоа време немаше. Мислев дека баш треба моето образование, макар на подоцнежни години, да го продолжам натаму, затоа што некако сакав и да комуницирам со луѓе, да одржувам и некои како курсеви и слично. Меѓутоа, кога ќе ме прашаат луѓе од кај па си ти компетентен да зборуваш за храна, некако ми дојде логично дека морам да го изучам тоа, па за да можам да се ослободам, нели, пред луѓе. Тоа е така технички како е гледано. Меѓутоа, од друга страна, моите проблеми со исхраната, моите нарушувања во исхраната што ги имам назад во времето, ме натерале да бидам многу перфекционист во однос на исхраната и многу да се посветам на тоа, па некако да, веројатно и тоа дало голем придонес логички да дојдам до тоа да ја изучувам исхраната. На крај краишта, луѓе што имаат проблем со исхраната, најчесто се вклучуваат во такви некои процеси, во готвење, во изучување на исхрана и слично. Од сегашен аспект ми е јасно зошто сум влегол во тие води. Тогаш можеби ми дошло како некој хронолошки тек, меѓутоа денес сваќам дека има повеќе причини зошто сум станал нутриционист и не жалам воопшто. Затоа што, не знам, најдов некои интересни одговори на многу прашања што ги имав претходно. Да, едукацијата е клуч. И кога почнува всушност таа твоја приказна, од кога до кога, пример, од кога си почнал да се интересираш за здравата исхрана и кога си почнал навистина да го применуваш, односно да не го применуваш веќе тој перфекционистички мајндсет? Вака, значи, јас за диетите, за диети, значи не зборувам за здрава исхрана како здрав однос кон храната, туку со диети сум бил обседнат доста долго време. Сега да не речам од средно, можеби е тоа прерано, некаде првиот факултет кога го завршував, значи некаде кога сум бил на некои 20 и некои години, можеби од тука некаде почнало. И бев во потрага по некоја исхрана што ќе ми придонесе да ослабам или не знам што, како што почнуваат, нели, работите, не дека некогаш сум имал кој знае каква килажа, ама ете, нели, како и секој на тие 20 и некои години, сакаш да намалиш, нели, некоја килажа. И од тука почнав да се интересирам малку повеќе за исхраната. И сега ќе дојдам до некоја цел и ќе сватам дека можеби не сум отишол доволно далеку, не сум навлегол. Пак ќе дојдам до некоја цел, на пример, еве, кога ја преведував таа книга, дојдов до некој избор на храна, ама некако пак ме копкаше, вика, мојот перфекционизам вика дека треба уште да се оди поригорозно и поригорозно, поригорозно, нели, и се стигнува до крајни екстреми. И да, тоа е потрага по некоја здрава исхрана, не знам што, меѓутоа се навлегува и во некои темни ходници. Да. Така што од тука почнуваат интересирањата за здрава исхрана, ја би рекол за диетите, општо. И транзицијата, на пример, од кога ти ги имаш тие сите нарушувања до ден денеска, колкава беше таа транзиција да ти веќе изградиш еден добар однос со исхраната? Па, долги години. Значи, да речам вака, како најекстремни случаи ми биле, да речеме, врвот го достигнал тој процес, баш кога пред десетина години, а можам да кажам во време на студирањето, мислам на овој нутриционизмов на вториот факултет. Затоа што јас сум генерално и емотивен јадач, нели, како и повеќето, и доста ми беше стресен и факултетот, затоа што дојдов, јас прво имам изучено за професор по македонски. И, значи, кога сум дошол на нутриционизам, не сум знаел апсолутно ништо. Ми било самото тоа притисок. Мислев дека знам, меѓутоа кога ќе почнеш да учиш, нели, подетално, сваќаш дека не знаеш ништо, нели? Сепак факултети и читање по веб портали не е исто. Две различни работи. Така е, јас мислев дека е исто. И тогаш во тој период некако дојдов до најекстремни варијанти на диети, на прејадувања, на слично, значи навлегување дури во форма на булими и слично. Почнав да чувствувам дека имам некој проблем. Почнав да сваќам дека не може така да оди, меѓутоа кога ќе влезе, нели, човек во тој круг, малку потешко се излегува, посебно што во нашата средина и што јас сум човек со над 40 години, значи малку е потешко да го признаеш тоа пред јавноста, нели? Плюс, на некој начин, таквиот начин на исхрана и екстремното диетарење ти станува идентитет. И кога ќе се случи тоа, некако луѓе очекуваат од тебе да си постојано на диета, ти да си тој што ќе покажуваш карактер, нели, јас знам тоа дека не треба да го јадам и нема да го јадам и не знам што. Меѓутоа, сваќав во позадина дека има голем проблем. Како со сето тоа да се изборам, многу тешко ми беше. И да речам, некаде 2019, 2020 бев некако цврсто решен дека ќе прекинам со тие процеси. Доста образованието ми помогна и доста следев и други светски нутриционисти, диетичари, што нивни размислувања. Јас сум таков, почнам ли некаде, почне ли да ме јаде црвот и почнувам да испитувам до каде може со работата. И полека, полека минев сам низ тој пат кон некое опоравување, што искрено не би го препорачал, меѓутоа мислам дека кај нас и нема ни подобри услови за некој поинаку да ја мине таа фаза. Дефинитивно, ја мислам дека и многу малку зборуваме за тие некои нарушувања. Меѓутоа, ете, се повеќе и повеќе слушам луѓе како излегуваат, дали на телевизии, на емисии, муабети со другарки, кога ќе ги прашам, абе, ова, она, и одма се познава човек, особено човек со нарушување што има претходно, може многу лесно да ги препознаат сите тие симптоми на нарушување во исхраната и веќе секој втор човек, ако не секој, 80% од луѓето имаат некакви си нарушувања на исхраната. И сега бидејќи има Или лош однос кон храната, да, или лошиот однос, да речеме, не е толку екстремна варијанта. Точно, тоа сакав и да го направам. Да. Мислам да напоменеме сега која е разликата помеѓу нарушување во исхраната, лош однос кон исхраната и тук таму некое често прејадување на јадење кое што не до толку влијае врз нашите сите животни аспекти. Да. Тенка е границата. Сега не може точно да се разграничи, меѓутоа се додека тие прејадувања или тие држења диети не го нарушуваат здравјето, психичката и физичката стабилност на лицето, тогаш правиме муабет за лош однос кон храната. Веќе кога ќе почнат да навлегуваат кон тоа да го нарушат начинот на живот на тој човек, тогаш веќе зборуваме за вистинско нарушување на исхраната. Значи, јас лично како нутриционист сега со искуство од некои 4 години, веќе можам тоа да го препознаам. Порано не сум можел да правам некоја дистинкција, нели, меѓу тие две работи. Генерално, прејадувањата од време на време, да речеме, кога нешто ни е вкусно или јадење малку повеќе, не ги сметам за некои нарушувања или лош однос кон исхраната, едноставно ние сме луѓе и вкусната храна секогаш ќе не привлекува, не можеме да речеме дека не не привлекува. Да. Додека пак има некои луѓе кои што решаваат проблеми со прејадување и тоа не го сметаат како нешто што им го нарушува начинот на живот, значи тогаш веќе имаат лош однос кон храната. Или немаат навика да јадат редовни оброци преку ден, па после доаѓа вечерта и нема крај со јадењето. Нели, тоа се некои начини кај што не можеме да речеме тие не чувствуваат нешто срам од тоа или не знам што, туку едноставно ги немаат тие симптоми што ги покажуваат луѓето со нарушување во исхраната. Тоа е повеќе, како да кажам, повеќе како некој начин на механизам. На пример, си го поврзуваат прејадувањето со гледање телевизија, со седење кај пријатели, исто и со пиењето алкохол, нели? Да. Макар што пиењето алкохол веќе влегува и во зоната на зависности. Меѓутоа, има и некои што не се толку зависници, меѓутоа кога се во некоја прилика пијат повеќе. Или луѓе има навика навечер ќе седнат пред телевизор и да јадат повеќе. И тоа да биде секој ден. Нели? И тоа не го нарекуваме нарушување во исхраната, туку лош однос кон храната. Е, сега, нарушувањата кон исхраната веќе се малку покомплексни. И па ајде да навлеземе малку повеќе во тие, кои се тие симптоми на нарушување на исхраната. И морам тука да потенцирам дека исто така постои зависност од исхрана, тоа мора да го напоменеме. Така што како што алкохолот може да стане зависност, јадењето дали на чоколадо, дали на некои други силачи своји допамини, серотонини, кои што исто така влијае за стварање на зависност и нормално се намали прагот на надразливост. Е, сега ајде да навлеземе во причините и факторите кои што се, нели, последици за, како последица се јавува нарушувањето во исхраната. Кои се конкретни симптоми и, нели, како можат да се разграничат одредени нарушувања? Вака, значи, зависноста од храна не е потврдена дека постои. Затоа што допамин се лачи и кога некој ќе не прегрне и од разни други ситуации. Така да не можеме да речеме дека баш има зависност од храна. Јас повеќе би рекол, тие така наречени чувства на зависност од храна се со друга позадина. Нарушувањата во исхраната, под нарушување во исхраната мислам на варијациите булимија нервоза, анорексија нервоза, значи не анорексија само, туку анорексија нервоза, binge eating, односно неконтролирано прејадување, комбинација од сите овие, односно атипични нарушувања во исхраната и уште има и ноќно прејадување. Во тие случаи веќе имаме нарушување во вообичаениот начин на живот. Еве, да почнеме, на пример, од анорексија. Анорексија нервоза, јас ги користам како синоними, ама мислам на анорексија нервоза, не на анорексија, затоа што анорексија е кога се губи апетит, значи не е предизвикано од тоа дека имаме лоша слика за себе си, туку дали од некои медикаменти, од болести и слично. Да правиме дистинкција, значи јас ќе ја употребувам, меѓутоа нема да мислам на анорексија нервоза, да не повторувам, нели, повеќе пати. Значи анорексија нервоза е нарушувањето, анорексија, да, е самото тоа што не ни се Последица од нешто друго. Океј. Да, губење на апетит. Тоа е веќе нешто друго и не го дискутираме сега. А кај анорексија нервоза има друг муабет. Тука лицето има лоша представа за себе. Значи, кога се гледа во огледало, секогаш смета дека е дебело. Најчесто луѓето со анорексија нервоза се слаби, најчесто и преслаби, со индекс на телесна маса некаде и под 18,5. И вообичаено, нели, кога се гледаат во огледало, се дебели за себе си и храната што ја јадат секогаш сметаат дека е многу. Не се случува многу често да повраќаат или повраќање, мислам самите да иницираат повраќање, не се случува често, меѓутоа можни се и такви случаи, но најчесто е крајни рестрикции на храната, дури со некои 600, 800 калории, што не е ни за основниот метаболизам, нели, да се задоволи. Кај булимија нервоза пак е нешто поразлично. Тие луѓе исто така, нели, имаат една извртена представа за себе, како да кажам, во огледало. Нели, постојано се дебели, постојана проверка на телото, ја имаат и таа фаза. За разлика од нив, и тие може да јадат помалку калории кога не се прејадуваат, меѓутоа кога ќе дојдат моментите на прејадување, дури сум читал некаде дека се јадат и по 20.000 калории одеднаш. Тоа е многу. Така да, јас, генерално се јадат некаде до десетина калории одеднаш, десетина илјади калории одеднаш. Или 5-6 илјади калории наеднаш ќе се изедат, меѓутоа, пак ќе речам, значи има екстреми што одат и до 20.000 калории, што е страшно за организмот, за дигестијата пред се, нели, првично ако гледаме. Кај тие луѓе, за разлика од тие што се со анорексија, значи постои после надокнадување, надополнување на изедено, за изеденото, односно фаза на чистење на некој начин. Како се применува таа? Или се поттикнува повраќање, или се користат лаксативи и диуретици, или се оди кон превежбување. Односно, или прегладнување. Прегладнувањето скоро во секоја варијанта го има. Луѓето со булимија, веднаш после јадењето, најчесто гледаат да го исперат желудникот на некој начин, нели, и пијат вода за да повратат или, нели, со прст ќе повратат. Јас се извинувам ако сум малку поексплицитен, нели, во објаснувањата. И со тоа сметаат дека се ослободиле од храната. Најчесто гледаат да повратат додека не се појави храната што прва ја јаделе. На пример, домат, нели, доматот е како баш може да се види, нели? Макар што физиологијата не кажува така, во желудникот храната е измешана. Не е наредена во најдолниот дел од желудникот првата што сме јаделе, па нагоре како, туку е мешавина во желудникот. Значи, тоа е сосема погрешно сваќање, но луѓето со булимија сваќаат дека додека не се појави, на пример, доматот, тие не треба да прекинат со повраќање. Или користењето лаксативи и диуретици, што е доста честа проблематика. Сметаат дека на некој начин ја исфрлиле храната што ја јаделе и со тоа се ослободиле. Меѓутоа, апсорпцијата на хранливи материи настанува во горниот дел од абдоменот. Значи, практично со лаксативите и диуретиците ние ги дразниме цревата, кај што веќе скоро е само, нели, тоа што треба да се исфрли. И само имаме течни столици, односно може да дојде до дехидратација и губење на доста електролити, нели, од храна, затоа што вода доста се исфрла од организмот во тој случај. Рамен стомак, после се појавува, нели, олеснување и слично, затоа што не е подоен стомакот. И мислат дека со тоа намалиле килограми или исфрлиле храната што била вишок. Меѓутоа е сосема погрешно сваќањето, затоа што ефектот е краткотраен. Да, течноста се губи, мастите истите ти остануваат. Си останува, значи, пак ќе дојде таа храна што е изедена, пак ќе дојде до дебелото црево, ние не сме исфрлиле таа што сме ја изеле во моментот, тоа било некоја претходно што било останато, нели, во дебелото црево. И, како што реков, другата фаза е превежбување, односно после прејадување следуваат екстремни вежбања или екстремно гладување. Најчесто знае да почне кај луѓе фазата со анорексија нервоза, па да продолжи во булимија. Ќе спомнам и за комбинациите. Кај луѓето со неконтролирано прејадување или познато сега како binge eating, кај нив е сосема друга пак приказната. Тие воопшто не чувствуваат вина за сопствениот изглед, за прејадувањето. Да, тоа само да спомнам дека кај булимија има и чувство на вина, страшно чувство на вина. Прво е задоволство од храната, после е губење контрола и на крај чувство на вина. И поради тоа се случуваат, нели, тие компензаторски механизми, да. Кај луѓето што имаат навика да се прејадуваат и со тоа, да речеме, да си ја лечат тагата, емоциите, односно се прејадуваат во секоја ситуација кога ќе дојде храна. Јас, на пример, имам клиенти што ми рекле едноставно: „Сакам да јадам.“ Не чувствуваат вина за тоа, не чувствуваат, не се склони на диети, за разлика од овие со булимија што се секогаш склони на диети, и тоа добро контролирани, дури и надвор од бинџот и не ни јадат нешто многу храна. Овие јадат и овие се склони и на зголемување на тежина. Кај луѓето со анорексија тежината е под нормалата, кај луѓето со булимија е сосема нормална и никој не може ни да препознае. Зошто? Затоа што апсорпцијата сепак се случува во желудникот и тенкото црево. Нивните постапки и реакции не го спречуваат тоа и затоа пак се со нормална тежина. А овие што се со binge eating нарушување, значи тие веќе имаат изголемена тежина. Најчести случаи се комбинациите. Значи, комбинација најчесто од анорексија, булимија и binge eating. Реков, последна група се тие што се прејадуваат ноќе, значи, честа навика да се станува ноќе и да се јаде, сега може тоа да е само поттикнато од недоволно храна во текот на денот, нели? Не мора да значи дека е нарушување во исхраната, тоа е не може дефинитивно да се каже, меѓутоа имаат луѓе што имаат навика баш навечер да стануваат специјално за да јадат, да се прејадуваат. Така да тие се, има уште една форма орторексија, која што не е препознаена како клинички случај, меѓутоа постои преголема обседнатост со здрава храна. Тие се тие фази. Да. Малку подолго објаснување. Да, на како. Тоа ми беше и поентата и бидејќи едукацијата е клуч И пример, јас лично колку повеќе се едуцирам за телото, за физиологијата, како работи всушност телото, толку повеќе сум импресионирана. Меѓутоа и повеќе учам зошто ми се случувале мене некои работи. Пример, јас сум имала binge eating, никогаш не знам дали било нарушување или едноставно лош однос кон исхраната. Меѓутоа, мислам дека сега се наоѓам во некој балансирано кај што буквално сѐ си дозволувам во одредени количини, колку повеќе се едуцирам, се осеќам подобро и за мене, меѓутоа и едноставно односот се подобрува, а доста мене лично ми има помогнато и кои се не само симптомите, туку кои се и последиците од прејадување, од изгладнување на организмот и дали може таму малку повеќе физиолошки да навлеземе, кои се всушност последиците пак од нејадење или од преогромен калориски дефицит или пак од прејадување, дали е тоа секојдневно или пак еднаш во, не знам, во еден месец или пак било како, кои се понатака последиците од премногу прејадување, нели, зголемување на телесни масти и така натака, и од гладување. Од гладувањето, бидејќи се соочувам со девојки, сега ќе спомнам, нели, девојки, не сакам да класифицирам дека само тие, нели, гладуваат, гладуваат и постари лица, меѓутоа најчести се кај нив последиците. Значи, од гладувањето доста последици. Прво, ајде што има таа девојка има помала тежина отколку што треба да и функционира организмот, затоа што внесува многу малку калории. Го губи циклусот, што е скоро вообичаено. Дури и после кога ќе почнат понормална исхрана, уште многу време им треба додека го вратат циклусот, додека да се на некој начин се осигура организмот дека има доволно храна. Значи, нашиот организам е многу паметен. Ќе ги исклучи тие функции што смета дека не ни се пресудни за живот. И кога гледа дека има малку калории, не може некоја девојка од 40 кила да биде бремена. Нели? Колку и да звучи сурово. Нели? И затоа ги исклучува тие функции. Второ, ослабена коса, нокти, опаѓање на косата и слично. Следни фази кои што се малку поекстремни се ослабено срце, затоа што кога има премалку калории, веќе се разложуваат и мускулите, односно протеините во организмот, а мускулно ткиво и самото срце. Значи, срцевиот мускул е мускул, нели? Да. И се ослабува, почнува низок притисок, плюс, нели, со исфрлање на течности се исфрлаат електролити, па се нарушува срцебиењето, кое може да падне дури и под 50 отчукувања во минута, што веќе е за пријава кај лекар, нели? Тие се фазите кои што поминуваат. Следно, од премалку храна може да се наруши функцијата на мозокот. Значи, когнитивните функции, нарушена меморија, често пати и, да речеме, недоволна концентрација баш поради тоа. Значи, мозокот троши доста калории за да може да функционира. Најчесто баш во таа фаза кога девојките, жените се во развојна фаза, се во плодна фаза, кога им требаат баш калории, знаат да ги намалуваат, нели, калориите, да ги нарушат овие функции. Од друга страна, од прејадувањето, повремено, како сега за празници или, не знам, за слично, не е нешто страшно, ако немал човек историја со некои здравствени проблеми. Меѓутоа, ако станува збор за здрав човек, не е страшно. Дури и некои сметаат дека и над 1000 калории, ако се оди по 1000 калории некои три-четири дена по ред, ништо не е страшно, нити пак килажа ќе се качи. Работата е ако има, на пример, секој еднаш неделно минимум прејадување, повеќе пати неделно прејадување, кое е оптеретувањето на целиот дигестивен систем што се случува во моментот. Или со повраќањето. Киселината треба да си остане во желудникот. Таа киселина е потребна за, нели, да почне разложувањето на храната, да ја претвори храната во течност. И таа треба да остане во желудникот, во таква средина. На хранопроводникот не му одговара киселина. А ние со повраќањето, нели, носиме киселина. Плюс ерозија на забите, нели, настанува. Тоа забарите можат многу лесно да го препознаат кога некој повраќа многу често. Дури може да настане и отекување на плунковните жлезди, па да лицето да биде малку како подуено, нели? Тие се последиците од повраќањето, затоа што сепак кога некој е прејаден, нели, и сака да поврати, да му олесни, треба баш интензивно да повраќа и тоа да придонесе, нели, до овие последици. Самото прејадување кај луѓе, посебно што имаат binge eating, а ги немаат овие симптоми на анорексија или булимија, кај нив има веќе и нарушување на здравствената состојба. Нели, што се покажува и на самата крвна слика, на најосновна крвна слика, нели, се покажува со покачени триглицериди, холестероли, замастен црн дроб и слично. И ќе речат, од таа и таа храна ми е тоа, нели, покачен шеќер или не знам што, фактички е од премногу храна. Тие се тие последици. И сега кај луѓето што имаат исклучиво навика со прејадување, кај нив доаѓа дури и до морбидна дебелина. И тука веќе знаеме дека тоа се случаи што баш се со нарушено здравје, затоа што не може да биде некој со преголема тежина, а да нема нарушено здравје. Дефинитивно. Спомна и застапеноста кај мажите и кај жените, се почесто веројатно имаш повеќе женски одошто машки клиенти, бидејќи тоа некоја стигма да машките имаат некакви нарушувања, или еве многу ми е мерак што сега ноември е веќе месец на машкото ментално здравје, така, што сметам дека се повеќе и повеќе треба да се работи кон таа тематика, бидејќи заедно ние како општество и жените и мажите треба да придонесуваме, бидејќи не се само жените тие што биле оштетени во историјата, меѓутоа и мажите си носат некаква траума во која што ете има нарушување во исхрана и те секакви трауми. Па која е застапеноста, пример, не само кај твојата клиентела, меѓутоа општо кај мажите и кај жените, колку ги има со нарушување во исхраната и дали можеби имаш некаков случај каде што маж ти има пристапено, јас имам нарушување, дали е со тоа со некаков страв или со отворени кон соработка? Замисли да зборуваш за ментално здравје и нарушување во исхраната на Балканот. Мислам, тоа е потабу тема и мажи, нели, во комбинација, потабу тема не постои. Точно е дека повеќе жени доаѓаат кај нутриционист, затоа што мажите никогаш немаат проблем со исхраната, што е тоа сега ќе мислиме на исхраната, нели? Тоа го нагласувам не заради потценување или не знам што, или исмевање, туку како причина зошто нарушувањата во исхраната се поприсутни кај жените. Или статистиката бар така покажува, затоа што мажите најчесто, посебно еве како мене, над 40 години, веќе малку потешко ни е да си признаеме, нели, кај маж дури нормално е да се прејадува. Нели, прифатено е така од средината дека маж фактички и треба да се прејадува. Јас уште добивам коментари колку си слаб, преслаб или не знам што, изгледаш вака, изгледаш така, затоа што можеби не ги исполнувам стандардите на еден маж од скоро 50 години кој треба да биде некој 100 и кусур кила, нели? Затоа што е прифатено кај нас мажот да се прејадува и можеби затоа не влегуваат во статистиката. Статистиката вика дека најчесто е кај жените и тоа кај младите жени на 20 и некоја година. Зошто е тоа така? Баш поради тоа што од жената се очекува да биде совршена во исхраната, да биде секогаш слаба, нејзиниот идентитет се одредува според тоа дали е слаба или дебела. Да се извинувам што го користам терминот дебела, меѓутоа не сакам да го користам, меѓутоа знам кои се термините што ги користат и кои како се квалификувани луѓето, нели? Од жената се очекува да е таа што треба малку да јаде, нели? И целиот тој притисок предизвикува баш кај жени и кај девојки да се појават најмногу нарушувањата во исхраната. Пак ќе речам, се почнува можеби и со анорексија, односно со преслаба, па потоа со булимија која што може да трае уште многу подолго. Анорексија може многу полесно да се реши отколку ако остане долг период веќе е може да биде живото загрозувачка, ама со булимија, ако некој ја закачи, може со години после да му се влече. Значи, жените да се почести, не се исклучени и мажите. Во однос на само на binge eating, односно неконтролирано прејадување, тука има некоја изедначеност, како и за ноќните прејадувања, веќе е некоја изедначеност меѓу мажите и жените. И мажите и жените се прејадуваат. Зависи кој како се пријавил, нели? Меѓутоа, анорексија и булимија се пред се кај жените поприсутни. Колку може, колку си признаваат луѓе за сето тоа, не знам, ама сепак мислам дека сѐ уште е табу тема. Дефинитивно. Уште нешто ме праша, ама заборавив што беше последното. Со клиенти, на пример, А, да, со клиенти. Да. Со клиенти, обично клиентите имаат доверба во нутриционистите. И кога доаѓаат, си ги кажуваат апсолутно сите маки. Значи, јас сум немал некој да крие или дополнително да дознаам за тоа. Дури мислам дека и таков ми е мене пристапот, не знам. Јас сакам да ми кажат сѐ клиентите. Мене ми е тоа, секоја информација ми е добредојдена. И прејадување, и јадење благо, и јадење во различни денови, делови од денот, и кога се прејадува, во кои ситуации, значи сѐ ми е битно и сакам да го знам и никого не осудувам, можеби затоа немам проблем да ми се доверат клиентите, нели, секогаш тоа го правиме во четири очи, нормално, нели. И тоа е тајна меѓу мене и нив. Може би за тоа ми се доверуваат. Сум немал проблем да ги натерам да разговарам на тие теми. Имало и кај мажи и кај жени случаи, кај млади девојки, и сме разговарале и одело, да речеме, сега колку можат тие да прифатат, нели, промени, меѓутоа дека се затворени, дека нема да ми го кажат тоа, не се случило до сега, барем не памтам. Супер, многу ми е мило што ете има доверба. Довербата е, мислам, клучна за секоја соработка, не само нутриционист и клиент, меѓутоа за сите такви услуги од човек на човек, дека за џабе, пример, јас би дошла на нутриционист, ако јас не ги кажам моите проблематики, ти не би Нема поента. Да, нема поента тоа. И, а и нутриционистот ако те осудува, ти уште толку ќе се затвориш, така што таа соработка уште во старт е осудена на пропаст. Така што и тоа нема потреба, нема потреба, да. Дефинитивно. А преска споменавме, тоест го начнавме моментот и колку нарушувањата можат да влијат во социјалниот живот. Еве, ја ќе почнам со мои примери некои. Пример, ќе сум се прејадела и дента ќе откажам некое излегување, бидејќи јас прво сликата за себе ми е до толку намалена, кај што јас ќе се осеќам прво гадно од мене, и после тоа и од другите околу мене. И тоа е еден таков круг што сега, на пример, кога правам ретроспекција, е толку многу лош и толку е многу не само екстремен, меѓутоа вистински влијае и на излегувања и на многу други аспекти, дали е тоа училиште, образование или слично. И сега ајде да малце да поразговараме за таа тематика, дали сигурно и кај тебе се имаат јавено во некои други аспекти, меѓутоа сигурно дали со клиенти можеби зборуваш околу тие тематики или ги оставаш за психолози, за Се обидувам колку што можам, нели, да навлезам во таа област. Не знам сега кај нас психолозите колку ја третираат таа тематика за нарушување во исхраната. Познавам некои, познавам од интернет, значи не лично, и кои што имаат пристап кон нарушувањата во исхраната и претпоставам дека доаѓаат кај нив луѓе. Во однос на социјалниот живот, доста нарушен кај тој тип на луѓе. Прво затоа што, нели, реков, дали се соочуваат со орторексија, со булимија, сакаат да имаат строга контрола на исхраната. Затоа што ако отидат во социјални средини, значи кај што има друштво, кај што има многу храна, може да изгубат контрола, па да дојде до прејадување. Макар што ретко, луѓето со булимија ретко се прејадуваат во јавност, најчесто тоа го прават тајно, тоа е една од карактеристиките, нели. Избегнуваат, без разлика дали затоа што имаат такво мислење за себе си дека не се достојни да отидат некаде, или затоа што се плашат дека ќе имаат контакт со храна од која што, нели, ќе бидат под искушение. Да. Исто така доста поради сликата за себе си избегнуваат дружења кај што може, на пример, повеќе да се види телото. На пример, пливање во лето, одење на плажа, не знам, излегување, нели, во лето се оди со помалку облека. Да. Ги избегнуваат и тие средби. Значи, има различни ситуации кои се избегнуваат, меѓутоа дека влијае, влијае доста за тоа. Пак ќе речам, јас колку што можам разговарам со клиенти, ама мислам дека тука психолозите повеќе би завршиле работа. Клучни. Дефинитивно, тука споменавме лошата слика за себе. И сега, бидејќи дадовме, нели, симптомите ги напоменавме, последиците ги напоменавме, отприлика што како некои разграничувања направивме помеѓу сите нарушувања, нервозите, тоа јас навистина не знаев претходно дека има разлика помеѓу анорексија, нервози, пример анорексија и другите. И како, на пример, еве некој човек сега што се соочува, што не слуша, не гледа, што има било какво нарушување. Од кај да почнам, бидејќи јас лично се имам, не знаев од каде да почнам и што како, меѓутоа чекор по чекор е секогаш, мислам, е решението. Најдобро, и да. Сега што да направат они после тоа? Дали имаш некакви препораки и како би и да им дадем едноставно мотивација дека поминува се и дека не е тоа цело време вртање во круг, дека има решение за секој проблем? Прво и основно треба да изразат желба да сменат. Значи, луѓе посебно што се со анорексија и со булимија, анорексија нервоза, нели, само да пак да нагласам, тешко се убедуваат да почнат да јадат повеќе и да јадат понормално. Тешко се убедуваат дека ништо лошо нема да се случи ако качат некое кило и не знам што. Така што прво треба самите со себе си да бидат на чисто дека имаат проблем и дека треба да го решат. Од тука да почнеме. Најидеална ситуација би било кога би се обратиле кај психолог и нутриционист. Тоа би било најидеална ситуација. А за тие со анорексија дури би препорачал да не преземаат ништо на своја рака, туку баш да се обратат кај соодветни лица. Зошто? Затоа што со зголемувањето на калориите може да дојде до зголемена термогенеза во организмот, односно организмот доста станува хиперметаболичен, многу ги искористува калориите и потребно се многу калории за да се врати организмот во форма. Е, сега, додека мине таа фаза, настанува доста, поради тоа што почнува организмот да ги искористува и електролитите и што се слободни во крвта, значи нема ни доволно електролити во крвта што циркулираат. Така што настануваат доста промени и покрај тоа се јавуваат и потења, и срцебиење и слично фази што се нормални кога се воведува повеќе храна од екстремно нејадење, нели? Од друга страна може да се случи кај луѓето со анорексија, посебно во абдоменот, односно стомакот да се зголеми нагло. И тие мислат дека се здебелиле, меѓутоа тоа е сосема нормална фаза, посебно ако има и задршка на вода премногу, а сигурно ќе има. Да. Во такви ситуации и значи ги минат тие фази и мислат дека готово, за два дена се здебелив, за една недела се здебелив, значи тоа не е здебелување, полека ќе се нормализира организмот. И кај луѓето со анорексија мислам дека тоа оди малку потешко кога сами би се одлучиле. Сите тие промени ќе ги вратат назад. Додека кај тие со булимија прво треба еден диалог со самите себе си. Прво да ги спознаат ситуациите кога се прејадуваат, зошто се прејадуваат, која е храната што им е најчесто тригер. И сега некој ќе рече, да, тие луѓе со булимија се обседнати со храна, и сега уште јас оваа препорака кога ќе им ја дадам, уште пообседнати со храна. Меѓутоа мора да се помине таа фаза. Значи диалогот со самиот себе си за старт мора да постои. Затоа што луѓе што се со булимија или со анорексија немаат чувство на ситост и на глад. Тоа е нарушено. Додека да се вратат, не можам само сега да им речам, нели, јади кога ти се јаде, кога не ти се јаде, прекини. Да, да. Не знаат кога им се јаде, кога не им се јаде. Затоа што изгубено е тоа чувство. И затоа прво треба, значи, да се соочат со самите себе си, кои се ситуациите поради кои се прејадуваат. Некои дури ќе, кога ќе размислуваат, ќе сватат дека трауми што водат дури од детството, можеби, се причината. Најчесто. Најчесто. Значи, без разлика, не правиме муабет само за млади девојки или момчиња, туку правиме муабет и за постари луѓе што имаат проблем со булимија. Може да им се долго наталожени проблеми уште од детството да се причината. Значи, ако убаво навлезат во себе си, ќе ги најдат причините. После, кои се ситуациите кога се прејадуваат? Дали е тага, дали е кога некој нешто ќе им каже лош коментар за изгледот, или што и да е. Која е храната со која се прејадуваат? Најчесто тоа е нешто брзо. Значи, дали се колачи некои купени, дали се мармалади, џемови, дали се тестенини, што и да е. Нешто што го имаат на дофат на рака. Значи, прво со тоа, прво соочувањето со себе си е многу битно, разговорот со самиот себе си. Колку и да е тешко, некогаш можеме да разговараме на сите, да им даеме совет, ама не на себе си. Нели, тоа е најтешката фаза, ама мора од тоа да се почне. Да. После следно е план за исхрана, што ќе си го направат, не правам муабет под план за исхрана, нели, нутриционистички, туку редовни оброци. Три оброци, две ужини. Не, без разлика ми се јаде или не ми се јаде. Три оброци, две ужини. Ако треба и со саат наместено. Затоа што не може човек што веќе ги изгубил чувствата за ситост и за глад да знае кога му се јаде, кога не му се јаде. Значи, редовни оброци, по секоја цена, редовни оброци, за да не, затоа што потврдено е дека кога човек има редовни оброци, помалку е склон на прејадување. Бар ќе се намали фреквенцијата на желбата за прејадување. После, следното е постепено воведување на храната што се исфрлила. Затоа што луѓето што се со нарушена исхрана, нарушен однос кон исхраната и нарушена исхрана, јадат една иста храна, таа што им е најбезбедна. Во тие калории, тие комбинации и, нели, слично. Сега полека се почна кон воведување на храната што претходно сме се плашеле. Значи, не мора тоа да се кој знае какви количини. Да видиме дека нема нити да не отруе, нити да не здебели. Никоја храна нема да не здебели ако не ја јадеме во огромни количини. Дури и најздравата храна ако ја јадеме во огромни количини ќе не здебели, нели? Така да тие се работите, калориите се битните, не е друго битно. Значи, постепено воведување на храната што некои сметаат дека најдобар принцип е да се избегнува комплетно храната што сметаме дека ни е забранета, нели, за да не не доведе до ново прејадување. Јас, можеби кај некого функционира тоа, јас сметам дека тоа не треба да биде така. Напротив, изложеноста поголема на храната што сметаме дека е забранета, може да донесе до тоа да се изгуби магијата околу таа храна и едноставно веќе да не ни стане толку посебна. Јас повеќе го застапувам тоа мислење. И кај мене се покажало тоа мислење како поефикасно. А и мислам дека и кај другите, дека кога се соочуваме со пример имам страв од чоколадо, и ако јас се соочам со тој страв, аха, окей, мене првиот пат ќе видам дека не влијае до толку, јас ќе воведувам, мислам, почесто ќе го воведувам тоа чоколадо ако мене ми е страв од тоа. Јас вака викам, јас еве тргам од мојот пример. На пример, јас, ете, тоа чоколадо ми било и мене некоја зависност или појма не, можеби затоа што сум си го забранувал, па затоа. Јас си носев во ранецот секогаш чоколада. Од тие причини. Значи, да имам барем еден ред да јадам, затоа што знам дека ако не го изедам тоа чоколадо, ќе изедам можеби и портокал, и овесна каша, и не знам што, и после и една табла чоколада, може и две ќе бидат. Така што сум секогаш, тоа ми беше една од мерките. За да сватам после дека има денови кога и го заборавам во ранецот дека го имам чоколадото. Така што јас би рекол, дури и поголема изложеност на таа храна, дека би имала подобра функција. Не делува кај сите, нели, исто, не сме сите исти. Кај некого најдобро е можеби да избегнуваат храната што сметаат дека ќе се прејадат, па така да ја нормализираат на некој начин. Меѓутоа, мене оваа другиот принцип повеќе некако ми се покажал како поефикасен. Супер. Мило ми е што вака споделивме мислења, верувам дека ќе се инспирираат. И на крајот од секоја епизода им поставувам на гостите прашања, што за тебе прави смисла надвор од нутриционизмот, можеби нешто за нутриционизмот, меѓутоа, што во твојот живот има смисла, што прави смисла? Тогаш кога ќе направам нешто за себе. Значи, ми има смисла кога ќе си останам малку достоен на, да речеме, на тоа дека треба да одделам време за себе. И тоа ми е многу голем проблем. Кога ќе видам дека така добро сум го распоредил, сум го направил распоредот во текот на неделата, што сум оставил, да речеме, за викенд, кај мене викенд се петок и сабота, значи јас од недела почнувам да работам. За викенд сум оставил и време да изгледам серија. Значи, тоа ми е баш онака ми е некако дури и лајтмотив, нели? Така што посветувањето на себе си, одделувањето во денот за да отидам на вежбање, да, не знам, да си составам оброк добар, да се дружам со моите дома, нели? Тоа ми е некако најголемата смисла на животот воопшто. Ако се посветиме само на работа, како што сега бара општеството, мислам дека се губат многу вредности и оттука произлегуваат голем број незадоволства. Дефинитивно, фала ти многу. Ова ми беше ептен мерак епизода, бидејќи те следам уште од многу одамна и денес јас имав честа да зборам со тебе, така што фала ти на одвоеното време. Мило ми беше, јас секогаш сум отворен за овие теми. Можеби некогаш малку навлегувам и поексплицитно во објаснувањата. Меѓутоа, треба да се покрене свеста. Дефинитивно, така што фала ти многу и се гледаме во следна епизода, во некоја следна прилика. Сигурно, поздрав. Чао, чао.